И продолжуваме понатаму со тоа што ви споменав, а тоа е тема поврзана токму со вселенските науки и со можноста како ние би воспоставиле вселенска програма. Е сега, има една работа што е многу важна да ја имаме на ум, тоа е дека како држава сме можеби една од последните на овој континент кои што се уште барем не ни размислуваат за некаква форма на учество во некаква вселенска програма, ако веќе ние не ја воспоставуваме, туку ние да учествуваме во некаква, имајки ги на ум тука Словенија, Албанија, кои што веќе Црна Гора, кои што веќе размислуваат во такви насоки и ние кои што се уште не сме стигнале до таму. Но добро, многу нешта, многу прашања ни се оставени и отворени за да се посветиме и на сето ова, но токму со првата аналогна астронаутка од Балканот, односно првата жена во овие области, и токму со неа на патот нејзин на развивање каде што многу пати ни гостувала и сме разговарале за различни предизвици со кои што се соочувала, доаѓајки од Кичево и стигнувајки до НАСА како магистрантка на вселенски науки и за тоа како да воспоставиме вселенска програма во Македонија. Може би ова е само една многу мала нишка која што би била почеток на теми кои допрва ке треба да се отварат и да се разговарат во оваа држава. Мартина Димовска со нас во студиото. Добре дојде. Ти благодарам на поканата, Огнен. Навистина ми е чест што сум тука и секогаш ми е задоволство да учествувам во твоите емисии. За различни теми сме разговарале многу во текот и на твојата кариера, из многу работи сме опфаќале, но ова што ќе го разговараме, да речеме, во денешното издание е исклучително важно, затоа што мислам дека веќе вчера требаше да имаме направено вселенска програма како држава или барем да изразиме интерес да учествуваме со некоја друга држава заедно. Но ајде да почнеме од почеток. Што подразбира учество на земја во вселенска програма? Или што подразбира вселенска програма? Да го имаме на ум фактот дека ти си ни една и единствена која што ни е допирна точка со овие работи, како жена и единствена од Балканот, и затоа треба да одиме скрос од почеток. Од првата лекција што си ја учела ти за ова, сека да не вратиш назад нас. Иако сум внежена во вселенскиот сектор и сега сум на магистерски во вселенски науки, ги финализирам, сметам дека има доста иницијативи граѓански и наши спремни луѓе надвор што на некој начин се вмрежуваат во вселенскиот сектор. И навистина се успешни во тоа, ги бива. Во моите студии при Florida Tech, Florida Institute of Technology, имав професор што се вика Ендрю Олдрин, тоа е синот на Бас Олдрин, човекот што има стапната на месечината, вториот. Навистина правевме истражувања за тоа што бев првата македонка на неговите програми, како да ја спојам нашата земја, да ја припојам кон вселенскиот сектор и кои се тие успешни начини. Во моментов пишуваме труд што ќе треба да го представиме на International Astronautical Federation и Меѓународната астронавтска федерација. Ке ми извините за англицизм. Ако ако нема гајле, ти да искористиш, јас ќе пробам да преведам. Јас ќе преведувам од после, само прво треба да ги изговорам. Така ми оди полесно. Правевме труд и цел мој клас учествуваше во тој труд и сакаме да го објавиме сега на предстојниот конгрес во Баку што ќе се одржи во 2023-та. За како да се припојат тие земји во развој на вселенскиот сектор успешно. Постојат неколку начини да се припои. Прва и основна е, нели, мора државата да обезбеди буџет за наука, за едукација, за research and development, за истражувачки развој. Кај нас, историски тоа се крати, кога ќе се навратиме на назад, се повеќе и повеќе се намалува тој буџет за да се вложи во истражувањата. Се повеќе ни се крати. Меѓутоа, може и граѓански да се пристапи, односно, ако имате ентузијасти или луѓе што се вмрежни во надворешниот сектор, а сакат да десуваат дома, како што јас сум примери, како и многу други, сметам дека може да го направа на неколку начини. А првото е да служат како пример, што ќе биде близок до младината. Знаете, кај нас, нашата младина најчесто се едуцира на социјалните медиуми. Mm-hmm. Се поредко гледаме телевизија и тоа е останато за повозрастната група на граѓани. И сметам дека со тоа што ќе имаме пример на млади ентузијасти што успешно се вклучи на надвор, ќе придонесе промена и во
размислувањето на нашата младина дека постои таква опција, дека тоа не е баш недостижно или пак смешно, затоа што еве и балкански имаме пример како тоа се работи. Например, Албанија лансираше Албанија 1 и Албанија 2 сателити. Косово сега гради нова обсерваторија, ја води Прамвера Хисеини, моја познаничка. И дури и нашите комши размислуваат на такви чекори и активно се инволвираат. Пред се треба да сватиме, кога имаме такви лидери што се пример за младината, треба да сватиме како тие ќе прикажат дека вселенските науки придонесуваат назад на Земјата. Најчесто прашањето се поставува зошто овие науки ни се воопшто потребни, кога имаме доста проблеми тука. Меѓутоа, ако ги споредиме со нашата комуникација на телефон или тефлоно на нашите тавчења дома, сваќаме дека навистина има придонес некое научно откритие подоцна во нашиот секојдневен и нормален живот. Има доста нишки каде што може да се вклучиме и доста етапи што треба да се обработат. Прво треба да сватиме дека Македонија е многу малечка земја и со помал капацитет, па не можеме да споредиме со Русија или Соединетите Американски држави. И не треба ниту да се стремиме да бидеме. Да, ќе мора Македонија да ја споредиме со нешто што функционира регионално. Еве дури Албанија или Косово или пак Словенија се одлични примери како ние тоа да го направиме. Неизбежна е едукацијата, мора да се воведат нови технологии и едукативни методи што ќе ги едуцираат прво нашите наставници и работници во едукативниот свет, и сите нели и невладини организации и активистички организации да се припојат некако кон новие нови технологии што може да се добијат дали со грантови, дали со размена, дали со меѓународна соработка. И клучна е таа меѓународна соработка затоа што не смееме да се расцепуваме од новите достигнувања. Доколку имаме ние наш представник и е вмрежен таму, знаењето може многу лесно да го враќа назад во нашата држава. И секако, уште една битна работа што би сакала да извоам за сега е дека добро е да земаме модели што се успешни, на пример ево од Словенија, да го модифицираме тој модел при некоја гранка на соработка, при некоја линија на соработка и да се примени тоа успешно кај нас. Овој регион е доста сличен меѓу себе и тоа што функционира кај нас, кај нив може да функционира и кај нас доколку го примениме. На пример, доколку Словенија има некоја добра телекомуникацијска технологија развиена, можеме да го припоиме и нашиот сектор на тоа. И секако, имаме ние нишки на индустрии што се добри. Јас сум малку biased, малку сум субјективно размислувам за некои технологии, на пример инженерството на материјали, според мене мислам дека е добра нишка каде што може да ја припоиме некоја вселенска технологија и развој на нови материјали што би биле применливи во вселенскиот сектор. И мислам дека тие се тие начални почетоци што треба да ги земеме и да ги вклучиме во нашето поднебје активно. Мартина, кога разговараме за сето ова, бидејќи спомнуваме дека ете не можеме да се мериме, секоја држава дали во оваа насока треба да одлучи во кој сектор на вселенските науки или во која дисциплина би сакала да се вклучи. Бидејќи верувам дека вселенската програма на една држава, на држави како што се Македонија, Албанија, Косово, Словенија, Србија, Хрватска и така натаму, значи на помалите држави кои што се, не може да биде сеопшта и не може да сака се. Не може секој да праќа сателити или би можело? За сателити мислам дека е доста изводливо. Тоа зависи од буџетот што ќе го вложи една држава во таквата нишка или таквиот сектор. Се доаѓа од поддржување на истражувачките дејности. Ние штом ги поддржуваме нашите кампуси, т.е. нашите универзитети и нашите структури државни со финанси, мислам дека тоа само по себе би се развило. Меѓутоа, може и на некој начин вештачки да го асимилираме тој развој. Да, навистина сметам дека не можеме да почнеме од секаде, меѓутоа можеме да почнеме од негде и може да се почне многу лесно, не треба некој огромен буџет, само треба неколку наши структури да се соединат и да решат дека треба да се има буџет и треба да се имаат представници што ќе се вмрежуваат понатаму и што би имале меѓународна соработка и што би носеле нови иновации тука. Како што кажав, мислам дека нашата IT индустрија е многу развиена и може лесно да се припоиме со до вселенскиот сектор преко IT индустријата. Според мене инженерството на материјали е добра опција исто така, па верувам дека и од
тие припојувања ќе се издвате уште многу повеќе нишки натака за припојување. Меѓутоа, клучно е да имаме ние некакво представништво, некој представник, дали е тоа државен, да не биде само еден човек што интернационално ги турка работите и насекаде ја вмрежува својата држава и лобира да се прикачи државата назад. Нема така. Со кого да се поврзе. Има ентузијасти, меѓутоа или се творат надвор и се вмрежени надвор. Не, на државно ниво зборувам, системски. Да, системски тука навистина треба да се действува и мислам дека сега е правилното време кога треба ние да превземеме такви сериозни чекори за да се припоиме на вселенскиот сектор со или наша програма, или таква вештачка асимилација, или нешто слично. Да, инженерство на материјали, тоа е тема која што ја разговаравме последниот пат кога ми гостуваше во емисија во јуни минатата година. И тогаш работеше на една студија поврзана со темата, ако вака добро ме држи сеќавањето. Но ајде повеќе да им подробно да им објасниме на гледачите што представува инженерство на материјали. Па, пластично кажано, инженерство на материјали е... Сега вака како на факултет ќе видиме за оценката. Инженерство на материјали е голема, mm-hmm. има голем дијапазон на mm-hmm. материјали што ги изучуваш. Изучуваш самата, го изучуваш самото правење на материјалот, па потоа неговата имплементација во индустријата mm-hmm. и понатамошниот развој. И имаш голем дијапазон, например, ако е инженерство на материјали и нанотехнологии, покриваш керамички материјали, полимерни, метали и потоа ги произведуваш наноматеријалите на наноскала, тоа е нели по циклус на студии. Mm-hmm. Меѓутоа, во вселенскиот сектор, имаме доста иновативни материјали што се употребуваат и мислам дека Македонија е доста погодна, има погодно тло да биде добар конкурент затоа што имаме ние струка на луѓе што може да направат иновативни материјали, а сепак да се конкурентни на пазарот и со цена, и со експертиза, и со квалитет. Навистина сметам, не ги пратам доволно индустриите во нашата земја, меѓутоа тоа што пратам и од квалитетот што можеме да го извадиме, знам дека може да бидеме конкурентни. Што значи аналогна астронаутка? Бидеќи така и те најави, па да им подобјасниме на гледачите. Така. Аналогни мисии, која ќе ги представиш на народ што може би не е упатен во тоа, така, секогаш што смислуваат... повели, пробајме. Секогаш што смислуваат дека тоа е нешто како Луна Парк, ролер костер, знаеш, влегуваш во нешто, па имаш стимулација, па добре. Леташ на некои 20-30 минути, нон-стоп, често ме прашуваат што значи тоа аналогна мисија и аналогни астронаут. Аналогни мисии се мисии каде што се обработува некоја сценарио до најголемата точност возможна што може да ја поставите за да видите како тоа би се одвивало во Вселената. Например, имаш аналогни мисии што симулираат марсовско сценарио или сценарио на месечината, каде што имате една симулација што е многу реална и каде што се правите онака како што би било, нели кога би полетале, кога би го имале тој буџет. Меѓутоа, немате влијание како радиацијата, немате намалена гравитација, само од тие аспекти сте може би по-сигурни. Меѓутоа, аналогните мисии се воспоставени првично од нели националните агенции на некоја држава, каде што кога ќе стане некој астронаут, тренира неколку години низ различни сценарија и различна доедукација, во која што влагаат и аналогни мисии, и планинарење, и нуркање, и така натаму, па после неколку години астронаутите се специализираат неколку години во само една мисија. Значи, те го поминуваат тој базичен тренинг, па потоа имаат само една мисија за која што тренираат. Е, сега, таквите аналогни астронаутски мисии во моментов имаат, доживуваат голем бум, затоа што се планира живот на месечината и живот на Марс и патување натаму. А тоа значи дека нас ке ни треба поголем дијапазон на луѓе, помногу бројни податоци, биометриски податоци и така натаму што ќе ги испитуваме, па затоа на националните агенции даваат грантови и на универзитети и на истражувачки лаборатории и дури и на компании, сега и приватниот сектор создава своја аналогни мисии. Значи по сериозност на истражување и по влог имаме нели национални аналогни астронавтски мисии, една таква е новата Чапеја на НАСА или пак Сириус на Роскосмос.
гледачите може да го прогуглаат тоа. Сириус на Роскосмос се одвива од 4 месеци до една година. До лани, до ланската година, НАСА и Роскосмос работуваа заедно. Сега, после војната во Украина, да. После војната во Украина, НАСА создава незина нова чапеја. Mm-hmm. Меѓутоа, НАСА како национална агенција си финансира и универзитети, како што е UND Илмах, University of North Dakota, Integrated Lunar Martian Analog Habitat, интегрирано лунарно-марсовско аналогно живеалиште, каде што има неколку слоеви на инволвираност. Например, имаат од Универзитетот на Северна Дакота добиено грант да го направат самото живеалиште, имаат EPSCoR NASA грант за да ги направат оделата, тоа изнесува неколку илјаници долари и се тоа, нели, година во година се унапредуваат нивните студии, па така, инволвирана самата агенција во тие истражувачки мисии. Сите кога ќе слушаме за такви мисии, тие што сме поупатени во овој свет, не подсетуваа на мисии на Антарктикот и така натаму. Меѓутоа, после тие национална агенција мисии, што ги финансираат, нели, истражувачките центри на финансирање на самата држава, имаш мисии што се само направени од невладиниот сектор, кој сепак е склонно истражувања, различни NGOs го финансираат и наредно нов чекор што сега е, што сега расте, нов сектор што е бизнис сектор што сега расте се тие граѓански мисии каде што можеш да се вклучиш доколку имаш некаков скилсет или некакви атрибути за истражувачки атрибути или пак физичка спремност каде што можеш дури и да платиш и да одиш на таква мисија. Да, тоа сакав баш да поразговараме, бидејќи одеднаш некако многу брзински ми се отвори целата тема со кон јавноста. Ако порано беше сето тоа табу, во смисла дека таму можеа да допрат само луѓе кои што тотално се затворени од очите на јавноста, сега пред 2 години ми се чини, со лансирањето на првите цивилни патувања, некако одеднаш работите се отворија многу брзо. И некако многу брзо развојно ми се одвива целата ситуација со вселенските науки. Тоа е така и тоа е точно, а меѓутоа јас не мислам дека тоа е лошо. Иако треба да има регулација. Така е, тоа сакав да кажам. Меѓутоа има, нели, постари генерации што мислат дека тоа треба да остане државнички, дека тоа е мисел, тоа е воена структура и дека тоа треба да биде заштитено, што до некаде, нели, мора да има нека регулација, меѓутоа глобализацијата ни дава пристап до сите ние да се вклучиме на некој начин и да придонесеме. На мисијата UND имах при Норд Дакота, каде што јас бев, имавме експерименти што не спојуваат со меѓународната вселенска станица. Имавме директен пристап до информациите, каде што ние ги дававме нашите биометрички податоци или пак нашите истражувачки способности на Земјата, а се споредуваа со тоа што е лансирано или со тоа што допрва ќе се лансира. Така да, замислете колку е лесно достапно сега некој од Македонија да сака да се вклучи, без разлика дали ќе плати за да учествува на мисија, или ќе биде студент што ќе придонесе на мисија без пари, или пак ќе го плаќаат, бидејќи има експертиза, зависност од, нели, структурата, бидејќи се отвара, нели, сега, зависност од структурата или од скилсетот што го има, дали ќе го плаќаат, сепак имаш ти можност и начин да се едуцираш и тоа да го донесеш дома. Да. Иако се различни по сериозност и различни по критериуми, навистина аналогните студии или аналогните живеалишта сега се малце Wild Wild West, или како Дивиот Запад, им треба регулација. Имено на такви регулативни трудови работиме сега, преку Space Generation Advisory Council, каде што успешно се станав National Point of Contact за Македонија. Мислам дека тоа е наредниот чекор, иако, нели, е booming industry и се развива, наредниот чекор е да воспоставиме некои правила и критериуми на регулација, за да имаме што по-успешни податоци и анализи, што по-успешни информации да вадиме од тоа и да се регулираат за да имаме по-квалитетни експерименти и да се знаат кои параметри треба да се воспостават за влез. Интересно, кога зборуваме за регулативата, тоа значи дека ние како држава мора и прво да седнеме, ако ништо друго, пред да започнеме да размислуваме за вселенска програма, да направиме и националното законодавство да се погрижи да воспостави регулација, бидејќи ние мислам дека и воопшто не ни имаме посветено дел од легислативата.
на ова прашање? Мислам дека како држава навистина знаеме да бидеме добри на хартија, меѓутоа во пракса тоа не ни оди многу често. Но факт е дека со развој на новите технологии тешко ги менуваме нашите легислативи или закони и тешко додаваме такви клаузули затоа што правото многу касни. И мислам дека има луѓе што сакаат да бидат во овој сектор, меѓутоа исто како што со мене беше на почетокот, затоа што не се вмрежени надвор, се критикувани и смејувани, им викаат дека тоа не е возможно, иако се правници што сакаат да се space lawyers. Има такви примери, познавам два тројца во Македонија што има некакво се искуство со меѓународно право, особено во вселенскиот сектор, меѓутоа секогаш има таква бариера каде што не можат да си ги остварат своите соништа или ка, тоа е како смешно или пак некако поценувано. Бидејќи не ни останува уште многу време, а сакам да опфатам уште неколку работи, дали сметаш дека, мислам, тоа сфативме дека практично ние навистина како држава можеме и треба веднаш да почнеме да размислуваме во однос на ова прашање за да не не прегази времето, но ако веќе не можеме сами, веројатно можеме да се вмрежиме и со другите држави околу за соработка за почеток. Точно. Ако финансиски не можеме тоа да го издржиме сами. Има организации во кои што јас членувам како СЕСА, не знам дали знаете, пред некој време имаше на вести дека Индија донирала сателит, да. Сите балкански држави ќе лансираме сателит, тоа е СЕСА. Тоа е она со ликовните творби што ќе се праќале, ако покрај добро... Тоа, да. Покрај тоа имаат и ликовни творби од нивните организации, да. Тоа е го опфаќа цел Балкан, од Србија, Македонија, да. Босна и Херцеговина, да. Хрватска. Имаме такви тела каде што може да се приклучиме сите, како Space Generation Advisory Council, International Astronautical Federation, само треба да се прояви интерес. И сега, нормално, луѓето како мене може да се потрудат да придонесат со иновација тука, со други донации тука, со пишување на грантови што ќе овозможат ем едукација на населението, но и ќе овозможат нешто да се донесе, што ќе биде лансирано, а цената за лансирање е со соработка или пак цената за лансирање е многу малечка затоа што се лансира само едно, а вие правите компаративни резултати во вашата држава. Така да има такви можности, се надевам дека за неколку години ќе можам јас да ги донесам и да учествуваме и да имаме некаков си придонес кон некој лансирање во Македонија. Оно што го спомена во делот на исмејувањето, во делот на недавањето, недобивањето поддршка практично за сите овие теми, и затоа намерно на почетокот нагласив дека си едно девојче од Кичево, која што станаш првата жена аналогна астронаутка од Балканот, и на својот пат до тука практично изоде неколку кариери, кои што најголемиот дел од нив биле и поприлично како јавна професија, во случајот да речеме на инфлуенсерството, кое што еден период ти беше приоритет, предходно учеството на хуманитарниот аспект и слично. И следејки те, забележував дека постојано имаше такви едни моментни напливи на говор на омраза, на подценување и слично. И неодамна и беше дел од регионалната конференција за по повод месецот на жената за март во организација на Министерството за труд и социјална политика. И баш ме интересира само да пренесеме на гледачите начинот на кој што се справуваш со сето ова и како тебе ти влијае. Па, општеството навистина знае да ти влијае. Јас мислам дека сум имуна на таквите критики за тоа што се стремам да одам надвор. Меѓутоа, кога ќе останам тука поголем дел од времето, знае да ти влијае, а ти да не разбереш. Имавме доста напорни студии и имавме дури, затоа што ни беа толку многу захтевни, буквално учевме на магистерските две години војна и треба да ја опфатиш цела индустрија најдобро што можеш, особено ако сакаш да продолжиш во кариерата со некој поголем успех. Имавме групни психијатриски и психолошки сесии, затоа што навистина не беше напорно и пет студенти, така, 4 или 5 студенти на почетокот мислам дека се откажаа од своите студии после првиот семестар. А тоа е многу голема бројка за клас од 25-30 луѓе. И факултетот направи нешто за да не едуцира сите. И тогаш сватив всушност
кога моите колеги кажуваа дека Мартина ми е репер или Мартина има толку многу искуство или Мартина ми е закана, сватив дека јас не сум толку, не треба да имам таков импостер синдром, не треба толку да се плашам. Навистина бев некако уплашена дека мене нема да ме биде, дека мене не ме бива, тоа ти влијае подсвесно. Меѓутоа и социјалните медиуми ги скривав своевремено. Мислав дека како што бев научена во Македонија дека доколку си инженер, не треба да си експониран толку многу јавно или да правиш фотосесии или да уживаш во твојата младост на... Што најчесто и беше критикувано за тоа. Точно. Да. Сватив дека таму самите го откриваат, нели, кога ќе им го дадеш бројот, па ќе им излезе во препорачано да те следат. Го славеа тој момент. Ме гледа како сестрана личност и ме најмуваа да ги водам медиумите на нашиот факултет, да правам соработки и кампањи со светските организации. И има доста примери во светот каде што секогаш ја користам Сарафина Нанс. Таа астрофизичарка, доктор по астрофизика, го позајми гласот на Артемис ракетата за да тестираат AI систем. Кога се враќаше после месечината, беше поканата од НАСА, снима емисии, чинам дека на National Geographic, со многу етаблирани астрофизичари, но сепак девојката красеше наслона страна во бикини на Sports Illustrated. И тоа беше славено како кршење на такви табуа. И тогаш сватив дека зависи каде си и зависи како те перцепираат. Мене ми е многу драго што во Западот жените не се ставени во такви некои окови, каде што мора да се само структурирани во едно и да немаат повеќе хобиња или атипични хобиња и да уживаат во својата младост. Мислам дека тука, особено социјалните медиуми, се важни. Зошто? Затоа што, како што кажав, голем број нашата младина се едуцира на социјалните медиуми, а пак... Според книгата «Женско», над 80 и нешто проценти на девојчињата сакаат да се изведувачки. Дури и пред буму на социјалните медиуми, нашите жени сакаат да се глумици, актерки, реалити шоу старс, и сега со социјалните медиуми сакаат да се инфлуенсерки, траперки и така натаму. И тоа е во ред, тоа е сосем окей, меѓутоа, за да ги популаризираш ти овие науки, за да, нели, има наплив на интерес, ти мора да действуваш на социјалните медиуми да покажеш пример дека ти можеш да си и еманципирана и убава жена, а сепак да правиш нешто сериозно. Не треба тоа да ти се крати, да те ставаат во некакви стереотипни стеги дека ти можеш да бидеш само убава или само паметна и така натаму. И убав е тој пример, затоа што до некаде иако ти наметнува да повеќе работиш, сепак ти дава една шанса да го живееш животот по-слободно и да бидеш реализирана на повеќе полиња. И кога ќе го видат тоа, ќе имаме, нели, и повеќе студенти на факултет, нема да има дефицит, и тие науки ќе бидат многу повеќе популаризирани, и мора да имаме вакви луѓе што нема да се плашат ни некогаш и да бидат критикувани, меѓутоа и од друг аспект да придонесат за популаризација на полето. Интересно е што, да речеме, инженерските науки, ако до пред 15-тина години бројот на жени беше толку мал што беше маргинален просто, а денес бројот на студентки на инженерски науки е многу повеќе од студенти. Се сложувам, меѓутоа тука има културолошка разлика, не од типот дека девојчињата ние како млади сме учени, таа е мирна, таа си учи. Си чита, и, знаеш, и од основно и од средно, таа си чита и си учи, и тоа си чита и си учи. Тивка си дава, е повлечена, да, мирна, така да. Ни дава нас поголем простор да се стремиме кон тоа да бубаме на факултет и така натаму. И мислам дека тоа игра, таа обштествена, тоа учење, игра голема улога да бидеме доста поуспешни и доста поемансипирани во држава каде што секој оди на факултет. Ние имаме многу голема застапеност на студенти. Немаме, например, занаетчиски професии, немаме професии што се структурирани само да те насочат после средна школа да имаш некаква кариера. Кај нас секој масовно оди на факултет. И мислам дека и тоа е некоја традиционално учење такво што повлекува натаму. Така. Мартина, ти благодарам, јас немам, мислам, имам што повеќе да те прашувам, но во овој даден момент мислам дека сосема соодветно, колку за почеток да ги заскокоткаме луѓето да почнат да размислуваат. Заклучувајки, одговорот краток на тоа дали Македонија може да воспостави вселенска програма е? Може. Може. Секако. Одлично.
Ти благодарам многу, ако имаш нешто да додадеш слободно. Секогаш ми е кратко времето со тебе, секогаш имам многу да кажам, ама чест ми е што бев тука и се надевам дека барем малку ги научивме нашите гледачи за вселенските прашања и за вселенска програма во Македонија надежна. Ке треба да направиме еден серијал со тебе, јас мислам, каде што ќе одбереме одредени теми и само на конкретна тема ке, да не биде толку воопштено, туку напротив, да ги едуцираме од тие 30 минути лет на човек така. Да се праша коле. Благодарам многу, Мартина. Благодарам исто.